Бидејќи од почетокот на реализацијата на проектот за реконструкција и уредување на градскиот парк, никој не најде за потребно да ја информира јавноста колку истиот чини и од кои средства се финансира, а во јавноста се спомнуваа бројки од 1 милион евра, Телевизија Кочани од општината по основ на слободен пристап до информации од јавен карактер побара и доби официјални цени. Според нив, изработката на проектната документација на градскиот парк изнесува 418 900 денари, за архитектура, водовод и канализација вкупната вредност е 33 124 000 денари. За електрика цената е 3 689 069 денари и за фонтаната вредноста е 6 092 070 денари. Кога сѐ ќе се собере, вкупната вредност на разабавувањето на градскиот парк достигнува 43 324 048 денари, или приближно 704 000 евра. Инаку, во текот на минатата година на Тајм, каде се објавуваа јавните набавки и најголемите договори, објавени во последните седум дена, беше објавена јавната набавка за гранитни плочки, чија вредност изнесуваше околу 550 000 евра. Надлежните служби информираа дека целокупниот проект се финансира од сопствени средства на општина Кочани.